Ani, zagore. Дуга, да? Челси, еве прсти. Купиши. Ова е гол! Деновиве, започнуваме со интензивните подготовки за снимањето на филмот Трето полувреме. Конечно, после веројатно ова е најдолго најуваниот филм во понова историја на македонската кинематографија. Многу сме возбудени, многу сме среќни. А ова што го гледате зад нас е тренинг, еден од вообичаените секојдневни тренинзи на глумачката екипа која што учи да игра професионален фудбал. Во Хавзи Пашините Конаци во Бардовци градиме фудбалски стадион, нали поурнек на фудбалските стадиони како што изгледале во 1940-те години. Интерниерните локации ги градиме во студиото Triple X во Аеродром, таму се шијат и костимите за целата екипа, огромна глумачка екипа, некои 70 на луѓе. Катерина Ивановска, нашата главна глумица, веќе пристигна од Њујорк. Сергеј Трифунович доаѓа утре, Раде Шербеджа доаѓа за неколку дена. Емил Рубен, Митко Апостоловски и останатите дечки од играчите на тимот Македонија се веќе овде работат, а некаде кон крајот на месецот ќе ни се приклучи и Ерик Зомел, кој што ќе го игра нивниот тренер Рудолф Шпиц. За потребите на снимањето, овој викенд се организира кастинг во Скопје и во Битола, на кои се поканети да земат учество сите заинтересирани граѓани и ентузијасти на возраст од 7 до 77 години. Се шегувам, заправо на било која возраст. Можат и помали од 7 и постари од 77. Така да се гледаме во третото полувреме.